Откриен возачот на комбето во кое загинаа двајца мигранти, 12 беа повредени во сообраќајната несреќа на патот Штип-Радовиш. Од Министерството за внатрешни работи денеска информираа дека со овој случај е откриена и 4 члена криминална група која криумчарела мигранти. Поднесена е кривична пријава против 4 лица: ќн 31, џн 33, мн 21 година, тројцата од Скопје, и ПП 39 години од Гевгелија, заради постоење на основи на сомнението дека сториле кривични дела, организирање на група и поттикнување на извршување на делата трговија со луѓе, трговија со дете и криумчарење на мигранти. Според документираните сознанија, на 22 минатиот месец пријавените ќн и МН по претходен разговор со џн од правно лице од Скопје купиле товарно моторно возило Ивеко со скопски регистарски ознаки на име на трето пријавениот, а потоа возилото со купопродажен договор го префрлиле на име ПП со цел прикривање на трагите на собственост на возилото. По префрлување на група од 23 илегални мигранти преку така наречениот зелен појас од Република Грција во Република Македонија, на 25 јуни, согласно претходниот меѓусебен договор на членовите на групата, ПП со возилото Ивеко од село Богородица преку Валандово, односно преку Валандовско брдо, се упатил на договорената локација во близина на село Костурино Струмичко, каде што биле 23 мигранти. ПП ги прифатил мигрантите по потекло од Бангладеш и Шри-Ланка и ги сместил во затворениот дел од возилото. Се упатил кон Штип со намера да ги превезе до Кумановско-Липковскиот регион. При транспортот заради неприлагоденоста на условите и конфигурацијата на патот, ПП изгубил контрола над возилото и со голема брзина удрил во метална заштитна ограда, поради што од целината на ударот на лице место починале двајца од 23 илегални мигранти кои ги превезувал, додека 12 биле потешко повредени. По случувањето на сообраќајната незгода, ПП искористил згодна прилика и успеал да побегне од местото на настанот. Лицата ПП и џн се лишени од слобода.